Син. Аз съм българин и не може точно да разбирам. No English. English, my колега. Доколку ќерката на Тереза. На Тереза, да. Е мајка на мојата ќерка. Јас што сум на Тереза? Нормал, дете, дете. Сигурни сте? Несигурен, а така мисля. Појма немам. Доколку ќерката на Тереза е мајка на мојата ќерка. Јас што сум на Тереза? Син? Син? Не знам, брат, не знам. Доколку ќерката на Тереза е мајка на твојата ќерка? Па ти си син, мислам. Во моментов ме збуни, ме збуни. Ме збуни, ме збуни, па не сум размислувала до толку. Уф, која Тереза? Нука? Не, не знам. Мајката на Тереза? Јас се збунив. Ќерката на Тереза? Е мајка на мојата ќерка. Па ќерката. Ќерка на Тереза сум. Си. Не знам. Како? Ќерката на Тереза е мајка на мојата ќерка. Јас што сум на Тереза? Маж. Не знам. Ќерката на Тереза? Е мајка на мојата ќерка. Син. Доколку ќерката на Тереза е мајка на мојата ќерка. Швалер. Не, брат ти на... Не, не знам. Се откажувам. Не знаем. Ако ќерка на Тереза е твоја, што? Е мајка на мојата ќерка. Брат. Тереза има ќерка? Чичко. Од кај знам? Ај, тропаме кати па го нема. Чекај, шо има? Ама не, Ја не го сваќам, може уште еднаш. А, ќерка на Тереза е мајка мајка на вашата ќерка. На мојата ќерка. На вашата ќерка. Е, пак е збунувачки ова. Ко да го сваќам, ама не го сваќам. Чекај. Твојата ќерка? Не, на ќерката на Тереза е твојата и мајка на твојата ќерка. Да. А јас што сум на Тереза? Ти си внук. А, не, зет. Мајка на твојата ќерка. Да. Ти си зет, вајда? Татко. Или татко или мајка. Зет. Зет е? Жена. Жена, сигурни сте? Па не знам. Вие? Не знам. Ќерката на кого? На Тереза. Добро. Е мајка на мојата ќерка. Јас што сум на Тереза? Зет, вајда? Брат? Сигурен си? Не. Јас се гличнав. Не можам да го запамтам. Стој, да го запишам. Маж? Што сум на Тереза? Се смее така, ама Ќерката на Тереза е мајка? Да, маж. Маж ќе биде. Пошто Тереза е мајка на твојата ќерка. Ќерката на Тереза е мајка на... Не биди глуп, бе, брат. Како може да... Ќерката на Тереза е мајка на мојата ќерка. И, чекај. Добро, сват нешто така. Чекај, не, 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 не. Брат, чекај, чекај, еј, го имам, тетка ти, дечко, на врвот на јазикот ми е, чекај. Значи, Тереза има, чекај, малце, гледај, Тереза има ќерка. Она е мајка на мојата ќерка. Абе, брат, нели, брат, она е мајка на мојата ќерка. А ти што си на Тереза? Значи, ти ако си Е, па, Тереза ми е баба нешто, така ми доаѓа. А татко ти на Тереза? Брат, маж, не знам, не знам како. Брат, немам појма. Чекај бе, абе до пола пат сум. Абе, слушај, нели, ти си, абе, му доаѓа као... Не, не, чекај, малце. Ти, не знам, она ти доаѓа на тебе тетка, а на татко ти шо му доаѓа? Еј, да. Стрина. Свекрва. Така некако. Свекрва, стрина. А јас на Тереза? Ништо. А он да. Зет? Зет. Ете, гледај, тоа ми требаше. А да ви кажам еден виц за... Ајде, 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 кажи, кажи. Повеќе случка. Не, ама не е баш виц, тука као дешавка. Нели на математика има као зет она буквана. Едно другарче седеше до мене и ова математика многу ме мрази. Ми вика, ајде те молам, као Чолев, кажи ми што е ова зет тука. И ја викам, ака, гледам, не знам, и он вика, значи, на мојата сестра, мажот ти, го викам зет. Не знам. Ќерката на Тереза е мајка на твојата ќерка. Не знам, навистина, навистина. Ујак. Да. Леле, се врзи цел памет. Не знам. Чекај, не знам многу. Зафркнато е многу. Не можам да ти го смислам. Не можам да ти го смислам, извини. Не, немојте такви заврзлами сега. Оваа ќерка, мојата ќерка, тоа се... Е, па, еве ја, овој ги извадил сите клупи, нема човек кај да седне. Нема ни една, имаше клупи, ама ги собрал човекот. А ни една нема, не, ни позади, ни позади, ни однапред. Народ нема кај да седне. Може и ги продадат, кај да знае. Очув. Ќерката на? Тереза е мајка на мојата ќерка. Јас што сум на Тереза? Па, партнер. Партнер? Да. Не знам, брат. Не, дуби сега. Не, не, не знам, не знам. Немам везе. Као чичко, немам везе. Нешто такво, не. Немам везе, брат. Ајде, ајде. Татко. Не знам. Татко. Зет. Зет. Татко. Ќерката на Тереза, мајка. Ма, мојата ќерка. Што сум јас на Тереза? Син, сопруг, брат. Сопруг би требало. Татко. Брат? Не знам, немам појма. Немам појма. Како рече, ај уште еднаш? Доколку ќерката на Тереза е мајка на мојата ќерка. Јас што сум на Тереза? Леле, брат, не можам ни да размислам. Ќерката на Тереза е мајка на мојата ќерка. Ти не збуни сега, но. Појма, не. Појма. Брат. Што? Повторам, сакате? Ајде ќе кажам брат. Мајка. Син. Сестра, дечко. Испа јас зет, не знам. Ќерката на Тереза е мајка на мојата ќерка. Чекај сега, ајде, не ме... Која Тереза? Мајка Тереза? Ќерката на Тереза? Мајка на мојата ќерка. Тогаш јас што сум на Тереза? Ништо. Брат. Ништо. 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 Тереза нема синови. Мајка Тереза. Друга Тереза некоја. Мајка на твојата ќерка. Татко. Не сум сигурен. Не, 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 остај, тури му пепел. Па сите сме ќера на Тереза, само. А мајка на твојата ќерка? Ти си... Ќерката на Тереза е мајка на твојата ќерка. А ти си, значи, внук? Не, уствари, чичко, дедо, како па и. Буквално ти изгуби. Ај, овие, ја учам орце. Татко, валјда. Сигурен си? Не. Чекај, сега тие зетови, метови, како беа, чекај. Ќерката на Тереза? Мајка на мојата ќерка. Ја реков татко. Татко нека биде. Не можам сега да го сконтам тоа, не ми, малце ми блокира мозокот и, добро. Па, што знам да ти кажам, малце комплицирано, ама не знам како да го кажам, знаеш, ми е, па, по моја вака би до, како да сте и син ли, маж ли, не знам како да го кажам тоа. Многу, многу да ти кажам, по такви работи не сум, зашто сум, јас сум како шофер и нонстоп сум по патишта, по терен, знаеш, и ми е блокиран мозокот и такви работи моментално не сум имал такви прашања. И сега може ми е малку глупо, знаеш, не можам да го одговорам, да.